Во секое дете се крие по еден гений. Овде, во IQ Up, силно веруваме дека секое дете може да научи се, но дека секое дете има различни потреби и различен стил на учење. Затоа, создадовме иновативен образовен концепт во кој употребуваме современи пристапи, техники и методи за да ги воведеме децата во магичниот свет на науката, технологијата, математиката, инженерството и уметноста.